Државниот здравствени санитарен инспекторат го почна надзорот кој треба да утврди дали и каде имало пропусти при лекувањето на бебето старо 10 дена, кое во петокот почина на детската клиника во Скопје, а било донесено од Струмичката болница. Од ДСЗ и за Канал 5 велат за неколку дена очекуваат да биде готов извештајот, пошто јавноста ќе биде информирана. Извори од клиниката пак за Канал 5 велат бебето имало фетален дистрес и меконијална аспирација, односно првиот измет бил уште во утробата на мајката, сериозна состојба што може да направи голема инфекција кај новороденчето. Од клиниката уверуваат дека на бебето пружена му била нега и дадена му е целосната терапија кога стигнало кај нив, но и покрај напорите на докторите, сепсата била фатална. Министерот за здравство Таравари вели ќе се испитаат сите околности и тој посочува бебето било донесено на детската клиника во многу лоша состојба, а според информациите негови, бременоста на мајката вели не била редовно контролирана. Се работи за бременост која што не била следена баш како што треба, барем според информациите што ги добив, потоа детето е задржано во домашни услови или во болницата во Струмица и кога е донесено бебето во клиниката за педиатрија веќе било во многу влошена состојба, така треба да се видат сите околности и според тоа и Министерството ќе постапи. Вчера и директорот на клиниката Реджеп Мемеди за Канал 5 посочи дека новороденчето било со закаснување донесено од Струмица во тешка состојба со сепса, која, како што велика е предвреме родени деца, има висок степен на смртност. Но од Струмичката болница вчера во изјава за Канал 5 рекоа дека бебето е родено во 38 гестациска недела со добар апгард. Кажаа дека бебето поради меконијална плодова вода било ставено на антибиотик и така било испуштено дома, но во добра здравствена состојба. Гинеколозите ни пријавија дека мајката има меконијална плодова вода и ние како превенција го ставивме на антибиотик и беше со добра сатурација за цело време, значи детево е додека е на престој и на испишување со лаборатори земени со сед, детево е со уреден статус, уредни витални параметри, испишено дома, значи добро. Е сега во меѓувреме, значи имаат они инфект во фамилија, пријавено е дека членови на фамилијата се со инфект и се враќаат 8-миот ден со една фебрилна состојба, меѓутоа стабилно за цело време. Ова е втор случај на починато бебе во земјава во изминатиот еден месец. Пред неколку недели на детската клиника почина 14-месечно бебе, за кое комисија составена од Министерството за здравство потврди дека имало пропусти во лекувањето и на детската клиника и во болницата Козле.